Постигнат е нов рекорд на традиционалната крводарителска акција, која секоја година, во пресрет на патрониот празник, ја организира Општинското основно училиште „Блаже Конески“. На денешната деветта акција по ред, за 5 часа беа собрани 60-тина крвни единици, што е најмногу во изминатите 9 години. Вработените во „Блаже Конески“ и родителите на учениците оставија добар пример како да се биде хуман и да се спаси нечиј живот. Ние секогаш даваме значење на соработката на училиштето со родителите, така да изнаоѓавме различни патишта како родителите да се приклучат кон нашите активности. Но првичната идеја и мотивот е всушност да кај децата развиеме хумани вредности преку начинот кој што го даваат нивните родители и наставниците. Значи, овде крводарувањето е потегнато од нас, вработените, значи, голем број од вработените даруваат крв, се приклучија родителите, а учениците доаѓаат да ги видат своите родители и своите наставници како тоа го прават, за да во иднина станат и тие крводарители. Дарителите кои зедоа учество во денешната крводарителска акција, во најголем дел се повеќекратни дарители на крв. Лекарите велат дека биле во одлична здравствена состојба. Секој од нив ги знаел добро правилата што треба да ги исполнува за да може да дарува крв. Крвта што ја собираме акциите, значи, таа се распределува во сите центри каде што има потреба, значи, од таа крв. Тоа се најчесто хируршките клиники, јавните и приватните здравствени установи, гинеколошките гранки, тие се најчести употребувачи на крвта. Соработката помеѓу Основното „Блаже Конески“ и Општинската организација на Црвениот крст со години е на завидно ниво. Од „Блаже Конески“ се надеваат дека и во иднина истата ќе биде уште поуспешна, реализирајќи уште голем број заеднички активности.